Денес граѓаните на Општина Битола ќе носат одлука, одлука која што ќе влијае пред се на животот на самите во Општина Битола, меѓутоа и одлука која што ќе влијае и на Република Македонија. Јас сум убеден и верувам дека граѓаните ќе донесат правилна одлука, бидејќи Битола е град кој што има граѓани кои што се со европски дух, космополити, граѓани кои што знаат што е демократија и кои што знаат како да одберат во кој правец треба да се движи општината. Гласањето на фер и демократски избори е празник на демократијата. Во политиката она што е најважно, тоа е гласот на народот. Јас сум убедена длабоко дека битолчани денес слободно, најдемократски ќе го кажат својот збор. Очекувам граѓаните да излезат да гласаат, масовно се разбира, да гласаат за најдобриот, бидејќи доста Македонија и во конкретниот случај општина Битола, граѓаните и нашата Битола е намачена, напатена, па тоа очекувам. А што да ви кажам друго, не можам друго да очекувам и да гласаат за тој што ќе направи промени за подобро во секоја сфера на животот, економски, политички и така натаму. Од овие избори очекувам јас дека ќе бидат фер и демократски, али мое размислување е во изминатите години, општина Битола, граѓаните на општина Битола не успеа да обезбедат добар градоначалник, кој самите граѓани тоа го видеа. Сега на овие избори шансата им беше даена, значи има поголема лепеза на избор, али тоа ќе се одлучат денеска, ќе видиме од изборната комисија кој ќе соопшти конечните резултати. Јас мислам дека правиот избор го имат граѓаните, треба да го препознат и за време на кампањата граѓаните самите требаше да видат кој ги лажи, кој му ја збори вистината. Јас мислам дека со овие избори, ако се најде правиот градоначалник, процесите на демократија и процесите за една поширока кампања на развој на општина, мислам ќе го добијат тоа.